Тезис е македонска етно група основана во 1995 година. Групата во своето музицирање ги користи речиси сите македонски традиционални инструменти: кавал, гајда, зурла, тапан, тарабука, тамбура, а уникатната звучна слика. Покрај современите клавијатурни инструменти ја надополнуваат и трите женски гласови кои пеат во духот на женското групно пеење од старата македонска селска традиција. Првобитната постава на групата ја сочинувале Драган Даутовски, Гоце Димовски, Ване Јовчев, Марјан Јовановски, Гоце Узумски, Радослав Шутевски, Ангеле Димовски, Анета Шуланковска, Билјана Ристовска и Мирјана Јошевска. Синтезис имаат настапувано и одржувано концерти со Тоше Проески. Имаат и две заеднички песни «Ој девојче» и «Жена Балканска». Имаат и заеднички албум во 1999 година со Наум Петревски. Со Наум Петревски имаат и заедничка песна «Што си Лено Гајлејлија» и заеднички албум во 2011 година. Синтезис одржале бројни концерти низ Македонија, а настапували и во Унгарија, Словенија, Австрија, Италија, Германија, Грција, Србија и Црнагора, Португалија, Шпанија, Белгија, Полска, Франција, Шведска, Соединетите Американски држави, Јапонија и во Австралија. Групата има објавено 4 албуми и нивните композиции се наоѓаат и на познати европски компилации. Скопје е збратимен со 20 градови, во кои влегуваат речиси сите главни градови на Балканот. Градот Скопје е збратимен со вкупно 20 градови, а има воспоставено пријателски односи и соработува со над 50 градови од светот. Почнувајќи од 1961 па до сега, Скопје е збратимен со градовите Братфорд во 1961 година Велика Британија, Дижон 1961 Република Франција, Дрезден 1967 Сојузна Република Германија, Темпи 1971 година Аризона Соединетите Американски држави, Рубе 1973 година Република Франција, Варем 1974 година Белгија, Нирнберг 1982 година Сојузна Република Германија, Еч Шериф 1985 година Алжир, Нанчанг 1985 година Народна Република Кина, Маниса 1985 Република Турција, Суец 1985 Египет, Питсбург 2003 година Пенсилванија САД, Истанбул 2003 година Република Турција, Љубљана 2007 година Република Словенија, Подгорица 2008 година Црна Гора, Сарагоса 2008 година Кралство Шпанија, Загреб 2011 година Република Хрватска, Белград 2012 Република Србија, Тирана 2016 година Република Албанија, Сараево во 2017 година Федерација Босна и Херцеговина. Соработката со збратимените градови најчесто е базирана во областа на културата, спортот и образованието, често со размена на ученици и уметници. Скопје, град мој, ума ближе.